Ја возам 32 години, возам кола. Сега ќе седнам на комбе, на кола, возам за Германија. Ова е срамота. Срамота како може возилото да ни го зимат. Имаме комбиња по 5000 евра, имаме коли 10, имаме коли тука на 50.000 евра. Ова е срамота, прво државата наша, возилата наши да ги зимат. Ја имам седум деца, овој има пет, овој има четири, тој има 10. Значи, како може да останеме гладни? Да идеме да крадеме, ќе не затворите. Вака имаме комбиња, имаме коли, товариме цигли, товариме железо, товариме дрва, продаваме. За една кражба сега он на затвор. А за колата да се зима, да не ми ја купил тој градоначалник. Не ми ја купил, јас сум си ја купил сам. И како може он законот да го стави колата да ми ја зима? Или комбето? Гледај колку коли има тука, колку комбиња. Сите наши комбиња. Ако немаме положено, ама знаеме да возиме, боле од тие што имаат положено.